По минатогодишната посета на Кочани и разговорот со градоначалникот Николчо Илиев, студенти од Архитектонскиот факултет при Универзитетот Свети Кирил и Методи по предметот Урбанистичко обликување 2, денеска ги презентираа изработените 11 визии и стратегии за просторен развој на Кочани, како и 31 проект за конкретни локации. Во Мултикултурниот центар, каде презентацијата ја следеа стручни лица во областа од Кочани, нив ги посети и поздрави градоначалникот Илиев, кој при тоа им посака пријатен престој во нашиот град. Па, јас најпрвин сакам да се заблагодарам како на професорката, така и на студентите што денеска се наши гости. Тие беа и пред неколку месеци, каде што имавме првично излагање и запознавање со градот Кочани, каде што јас јасно и гласно кажав колку е важен урбанизмот и правилното планирање на деталните и генералните урбанистички планови за развојот на било која општина, па така и на Кочани. Значи, денеска очекувам дека студентите тоа што го сработиле да биде презентирано на начин на кој што тие сметат дека ќе го презентират и навистина сум нестрплив и очекувам нестрпливо да ги видам идеите, како тие го гледаат идниот развој на Кочани и сметам дека добар дел од тие идеи нашите стручни луѓе, нашите од урбанизам, со задоволство ќе ги преземат и со цел да допринесеме за едно поубаво урбано планирање и подобар развој на општина Кочани. На завршната презентација трудовите беа представени во два дела, во термините од 10 до 12 часот и 30 минути и од 13 до 14 часот и 30 минути. Паралелно беа изложени 42 постера со формат од 70 на 100 сантиметри, а сите трудови на студентите ќе бидат објавени и во мала публикација. Во овој настан се вклучени стотина студенти со петмина наставници и претставници на медиуми презентирани за оваа проблематика. Да, јас се радувам дека дојдовме до крај на едно патување. Студентите изработија 11 визии и стратегии за развој на Кочани, од кои произлегоа уште дваесетина проекти, што со задоволство денес ќе ви ги прикажеме и се надеваме дека граѓаните ќе имаат шанса и да слушнат и да ја видат изложбата. Имаме и постери направени, така да поголемата јавност на Кочани ќе може да се запознае, а, нели, градоначалникот и нашите колеги ќе, се надевам, ќе може да искористат нешто од тие свежи идеи. Инаку, со оваа соработка Архитектонскиот факултет дава поддршка во урбанистичко обликување на Кочани, а таа започна со посетата на студенти и професорката по предметот Урбанистичко обликување 2, Димна Пенчик, во октомври минатата година. Значајно е да се истакне дека изработените трудови произлегоа по детална анализа на просторниот развој на Кочани и по опсежни и длабоки истражувања на студентите, меѓу кои неколкумина од Кочани. За очекување е дека идејните решенија за Кочани ќе креираат нова визија и прогрес во просторниот развој.